Почнаа преговорите меѓу раководството на рудникот Саса и синдикатот, кои вчера попладне имаа состанок во седиштето на МЕСО, Мултиетничкиот синдикат за образование во Скопје. Според писменото соопштение на рудникот Саса, на состанокот било констатирано дека се исполнети сите предуслови за почеток на процесот, а како што се наведува, бил договорен и составот на двата преговарачки тима. Синдикалниот тим го сочинуваат претставници од редот на вработените во Саса, номинирани од страна на МЕСО. Од сите присутни на состанокот беше искажана надеж дека овој процес ќе заврши со конкретен резултат, од кој ќе бидат задоволни вработените и кој истовремено ќе овозможи на компанијата да продолжи со својот натамошен развој, од што придобивки ќе имаат сите, вклучувајќи ја и пошироката заедница. Во соопштението се наведува дека и претставниците на менаџментот на рудникот остануваат подготвени отворено да разговараат за сите потреби на вработените во Саса, но исклучиво според одредбите и процедурите од Законот за работни односи и останатите законски прописи од оваа област. Рударите од Саса, за да дојдат до овие преговори, минатиот месец го блокираа локалниот пат кон селото Саса. Нивните барања се јасни: да добијат повисоки плати и подобри услови за работа.